Ние сме представници на клубот Skyriders од Прилеп, клуб за екстремни спортови, кој покрај прагледарството, мотокросот, ги негува уште две дисциплини, тоа е скијањето и даунхил, за кој ќе зборуваме денеска. Повтор пак ќе организираме трката даунхил топтаж, оваа година како Цевитана даунхил топтаж 2017, под покровителство на Обштина Прилеп и со помош на главниот спонзор Витаминка. Очекуваме оваа година 50 надпроверувачи во оваа интересна дисциплина. Ке се одвива од врвот на нашиот рид тука во близина на Топтаж до целно место во кај базентот, односно резерварот за снабдување со вода во близина на обиколниот пат Прилеп-Битола. Патеката е долга 1800 метри, а во тие 50 надпреварувачи ова година за среќа имаме и меѓународен карактер, односно ќе имаме гости од Црна Гора и од Бугарија. Ке се одвива во три категории надпреварот, и тоа во full suspension од 18 години нагоре. Втората категорија ќе биде млади, јуниори исто full suspension, и третата категорија е за hardtail, односно велосипеди со само со преден амортизер, а назад тврда вилушка. Што значи се тоа? Трките с downhill, името е малку чудно, е спуштање по планина, односно секогаш со велосипеда се спуштаме од горе кон долу. Немаме вртење или искачување на горнини. Нешто е слично како скијањето, на место скии ги користиме двете тркала на велосипедот за да се спуштиме по удолнината. Исполнети се со разни препреки, кривини, скокови, дропови, разноразни камени препреки, дрвени препреки, и затоа е доста интересен, но и еден од поекстремните спортови воопшто кои се познати во светот. Десетина години во Прилеп овај спорт постепено се развива, за да кулминира или да дојде до ова што е денес. Ланската година имавме една промотивна трка, оваа година имаме нешто поголема трка, еве и од меѓународен карактер. До сега се 52 пријавени од Црна Гора, имаме четворица, од Бугарија четворица и другите се од Македонија, од повеќе градови. И се надеваме дека ова ќе остане како една традиција и овај спорт ќе заживее во нашиот град и околината. Јас сум еден од надпреварувачите на овој надпревар, односно представник на Skyriders тимот од Прилеп. Ние редовно возиме и ова ни беше ни предизвикува задоволство ни да организираме ваков настан, кој е меѓународен. Патеката е доста екстремна. За овој спорт да се одвива, треба да имаш доста опрема, треба да бидеш заштитен, но пред се треба да бидеш и психички спремен. Патеката е лоша, во смисла на има многу доста екстремни делови, каде што е доста ризично. Но сепак ние го примаме тој предизвик и сакаме да успее овој спорт во Прилеп и овој настан да стане традиција, да биде редовно да се одвива и да има се повеќе и повеќе учесници, спортот да биде попознат и повеќе нови членови на нашиот клуб. Стазата е долга 1800 метри, како што кажа, и има доста секции. Ние очекуваме доста посетители, доста публика, бидејќи е како даунхил како спорт е доста атрактивен и интересен да се гледа за гледателот. И би требало се надеваме за добра организација и доста учество. Под мое име да ги поканам сите љубители на екстремните спортови, посебно на даунхило, како еден од поекстремните спортови да присуствуваат на овој меѓународен надпревар на местноста наречена Топтаж. Рековне во недела започнува надпреварот од 10 часот до 15 часот, има меѓународен карактер. Станува збор, реков, за екстремен спорт, доста атрактивен, и сите оние посетители кои ќе бидат во недела на Топтаж ќе има што да видат. Ова е навистина адреналински спорт и со ова продолжуваме со сезоната на екстремни спортови.
Го започнавме со болдеринг минатата недела, сега е даунхил. Понатаму ќе следуваат и нови најави, да не речам скоро секоја недела, на некој екстремен спорт. Исто сакам да кажам дека огромна поддршката на локалната самоуправа за клубот Skyrider, кој што на вистина активно соработуваме овие повеќе години во Прилеп и тие придонеса заедно со локалната самоуправа да Прилеп се воздигни во еден од центрите за екстремни спортови на Балканот. Резултат на нивните идеи се реализира и неколку успешни проекти, а тоа беше мотокрос патеката во минатото, во близина на Старо Лагово, на која веќе се одвиват меѓународни надпревари, исто така и тренинзи, исто така со помош на нивна идеја, исто така локалната самоуправа и УСАИД, реализиравме уште еден проект во близина на Трескавец, во подножијето на Трескавец се направи на преубава платформа за параглайдинг и од ланската година се реализира и оваа патека која што е доста атрактивна, екстремна патека за овој спорт даунхил или спуст на неравен терен или планински терен.